Натура терапи. Здравје од природата. Добар ден, почитувани гледачи. Дали болните и отечени вени, заморот, печењето и тежината во нозете се и ваше секојдневие? Проширените и попуштени вени се голем проблем за 40% од нашата популација, особено кај жените, а хроничната болка не само што создава отежнување во движењето, туку и појава на тромбоза и други болести кои сериозно можат да доведат до нарушување на здравјето кај луѓето. Овие лица најчесто во спас против болката бараат специјални чорапи, креми и гелови, но дали со тоа суштинско го решаваат проблемот на состојбата? Затоа денес ве поканувам да останете со нас и да дознаете како може ефикасно да се заштитиме и да го подобриме здравјето и функцијата на вените, делувајќи суштински однатре. Но пред тоа ќе позборуваме повеќе со доктор Анкица Станоевска, доктор по семејна медицина, ќе зборуваме за вените и венската циркулација и проблемот на настанување на овие болести. Доктор Анкица, добре дојдовте во нашето студио. Добро ве најдов. Ајде накратко да ни разјасните кои се основните и најчестите причини поради кои што доаѓа до нарушување на здравјето на вените. Вените се всушност пасивни спроводници на крвта и вените ја спроведуваат крвта која што доаѓа од артериите во ткивата, посебно венската циркулација е пасивна затоа што вените всушност ги движат мускулите кои што се на нозете и со нивното движење тие ги отвараат и затвараат валвулите кои што се наоѓаат во венските крвни садови. Валвулите се всушност за листоци кои што се наоѓаат внатре во венскиот крвен сад и со нивно попуштање тие не можат да ја движат крвта понатаму, со самото тоа доаѓа до застој во венскиот крвен сад, до попуштање на вената и проширување, а овој застој понатаму ќе доведе до ризик од појава на тромб, односно формирање на тромб, кој што понатаму доведува до појава на тромбофлебит. Така да попуштените вени всушност претставуваат голем здравствен проблем. Може ли сега накратко да ги дознаеме симптомите кои што, ете, укажуваат на попуштени и на проширени вени? Кај попуштените и проширените вени, кај пациентот веднаш се јавува оток, посебно на долните екстремитети изразен, освен овој оток се појавува болка, печење, жарење, доста често може да дојде и до формирање на воспаление, односно до појава на тромбофлебит. Со самото тоа трпи и оштетување кожата, која што се наоѓа на долните екстремитети и со тек на време дури може да дојде до формирање на рани, односно така наречени улцери, кои што многу тешко зараснуваат, кои што крварат при секој допир и при секој удар. Така да венската тромбоза претставува значителен проблем во здравјето на пациентот. Има ли сознание кај кои лица најчесто се јавува овој проблем, односно која популација носи најголем ризик од нарушено венско здравје? Би кажала тука дека женската популација сепак предничи во однос на машката популација, во однос на венската тромбоза и попуштените крвни садови, меѓутоа не помала е бројката и на пациентите, би рекла, од машката популација кои што имаат тромбофлебит. Меѓутоа основно е зголемената телесна тежина, потоа би кажала кај женскиот пол бременоста, како еден посебен период во животот на жената, кој што го зголемува притисокот во однос на долните екстремитети, меѓутоа не помалку се и употребата на различни, би рекла, токсини во текот на животот, па пушачите се почесто изложени на венската тромбоза, пациенти кои што често во својот работен век стојат, односно имаат работа која што е со статично стоење, а нема движење во текот на работното време, и ова се некои предиспозиции, меѓутоа пред се како доктор би ја истакнала генетската предиспозиција кај пациентот и доколку има генетска предиспозиција, но овие фактори, би рекла, во текот на животот ќе успееме да не влијаат, тогаш може и да дојде, нели, би рекла, и до ненарушување на венскиот систем. Но генетската предиспозиција во склоп со сите овие претходни фактори ќе доведе до попуштање на вените. Колку може да биде опасна оваа состојба? Постојат ли некои дополнителни компликации за кои што верувам дека и граѓаните и не се ни свесни дека постојат? Така. Основна компликација е отокот кој што настанува, всушност со настанување на отокот настанува и стаза во долните екстремитети, со самото тоа се појавува можност за развој на тромбофлебит, односно на тромбоза, и посебно опасна е длабоката венска тромбоза, кај што може да дојде до формирање на тромби. И обично се тоа наши пациенти кои што имаат висок крвен притисок, кои што имаат други хронични болести, кај што може да дојде до откачување на тромбот и настанување на цереброваскуларни инсулти. Не помалку честа е компликацијата од пулмонална емболија, односно емболус во плуќата, и уште поризична компликација, тоа е инфарктот на срцето, каде што може да дојде до откачување на тромб и нормално, нели, добивање на инсулт на срцето. Кога зборуваме за превенција, препораките се јасни. Регулирана тежина, движење, редовно пешачење, физичка активност во рамки, нели, на можностите и редовно одмарање на нозете. Но кај оние кои веќе се соочуваат со проблемот покрај антикоагулантската терапија и нестероидните антиинфламатори, дали еластичните чорапи, завоите, геловите за смирување на болката се ефикасна заштита? Сето ова го применуваме во нашата, нели, би рекла, терапија кон пациентот. Прво и основно е намалување на телесната тежина, препораките за физичка активност, односно прошетки и движење кај пациентот. Не помалку влијае и антикоагулантната терапија кај ваквите ризични пациенти, носењето на еластични чорапи. Меѓутоа, кај овие пациенти се применуваат и билни екстракти, кои што значително ќе го зголемат тонусот на венските крвни садови и нема да дојде до попуштање кај овие ризични пациенти. Би кажала дека досега се познати многу екстракти и досега се користени цитрусните биофлавониди, семките од грозје и нешто што е најново, тоа е екстрактот од готу кола, кој што има посебен ефект во зголемувањето на тонусот на венскиот систем. Слушнавме дека проширените и попуштени вени не се само естетски проблем. Навистина, болката која што луѓето ја чувствуваат во ваква состојба може да имаат навистина сериозни последици по здравјето. Тука се и компликациите, на пример, раните, хроничните воспаленија, ризикот од тромбови и опасноста кој тие ја носат на животот. Ако сакаме вистински, суштински да ја подобриме состојбата, тогаш наместо смирување на симптомите на површината, може да помогнеме да го сочуваме и подобриме здравјето на вените однатре. Натура Терапи, за среќа, создаде нов производ наменет за одржување на здравјето и функцијата на вените, а нашиот нутриционист Сашко Дрвошански ќе ни каже повеќе околу тоа. Сега по прв пат можеме да помогнеме да се одржи здравјето и функцијата на вените и да ја одржиме добрата венска циркулација на 100% природен начин, суштински делувајќи одвнатре. Со помош на Веногард капсулите, нашиот најнов производ, сега можеме да помогнеме да се подобри интегритетот, цврстината, еластичноста и тонусот на самите вени, односно да помогнеме да се спречи нивното проширување, деформирање, отекување и оштетување, на тој начин да ги спречиме сите несакани компликации. Веногард е 100% природен производ кој што делува на одржување на здравјето и функцијата на вените. Капсулите Веногард се 100% природен препарат со растителни екстракти, кои помагаат да се одржи еластичноста и функцијата на вените, спречуваат нивно проширување и воспалување, не штитат и ја одржуваат добрата венска циркулација. А заедно со сетот Веногард, тука е и Веногел, кој ефикасно ќе ви помогне да ги смирите печењето, болката и чешањето на проширените вени и да го вратите лесниот чекор и безболното движење. Затоа не чекајте, искористете ја денешната понуда и набавете го веднаш. Само сега, доколку се јавите и нарачате сет од две пакувања Веногард капсули, за истата промотивна цена ќе добиете уште едно пакување гратис и сетот од две плюс едно пакување гратис Веногард може да биде ваше за само 1990 денари, а најбрзите 20 јавувачи на подарок ќе добијат и едно пакување Веногел за брзо смирување на печењето, отокот и болките во нозете. Сашко, досега проширените и болни вени се третира само површински, преку гелови со креми. Дали и какви се придобивките од користењето на капсулите Веногард? Клучната предност на Веногард е тоа што сега навистина можеме да делуваме внатре и на длабоките вени и да ги спречиме нивните оштетувања, а со тоа да ги спречиме и сите несакани компликации. Затоа што проширените или варикоцелни вени може да се јават било каде во телото, понекогаш дури може да се јават и во пределот на тестисите кај мажите и да бидат причина и за неплодност. Сега имаме начин како да делуваме на нив, односно, благодарение на уникатниот состав на Веногард, да помогнеме да се одржи цврстината и еластичноста на вените и да го спречиме нивното попуштање и воспаление. Пред се благодарение на екстрактот од Центела азиатика или готу кола, тоа е билка која што делува антивоспалително, а овој патентиран екстракт центелин е клинички докажан дека помага во смирување на воспаленијата и одржување на добрата венска циркулација. Заедно со него тука е и екстрактот од алое вера, екстрактот од семки од црно грозје, боровинките и цитрусните биофлавоноиди, кои што се исто така научно докажани дека делуваат да се одржи цврстината и еластичноста на вените, со тоа да се одржи добрата циркулација, да се спречи застој на крвта, да се спречи формирањето на тромбови и да се избегнат и сите оние непријатни симптоми на воспаление, но и да се спречат сериозните компликации како длабоката венска тромбоза. Тоа е главната предност што го нуди Веногард, што го немаме во ниеден друг препарат на пазарот. Ајде сега да слушнеме што велат нашите потрошувачи кои веќе го пробаа Веногард. Благодарение на Веногард, болката и печењето во нозете се веќе минато. Сега повторно можам да пешачам со пријателките во паркот. Веногард капсулите ги смирија моите проширени вени. Повеќе не чувствувам чешање, печење, топлина и замор во нозете во текот на денот. Работата како просветен работник и долгите часови на стоење на нозе повеќе не се проблем. Веногард капсулите и гелот се мој вистински спас и ги употребувам секој ден. Повеќе не се страмам од испуканите капилари, честите модринки и чворови под кожата на нозете. Сега мојата кожа е мазна и не чувствувам ни замор, ни чешање, ни печење во нозете. Сашко, за кого се е наменет Веногард, кој сѐ може да го користи? Капсулите Веногард може да ги користат сите оние лица кои што имаат проблеми со вените и венската циркулација. Сите оние кои што ги чувствуваат симптомите на проширени и пропаднати и отечени вени, како што се отокот, болката, чешањето, печењето и заморот во нозете, сите оние кои што имаат воспаление, тромбофлебит или кои што имаат и посериозни компликации како венски улцери, рани или кои што имаат и длабока венска тромбоза. Едноставно, Веногард капсулите може да ги користат и превентивно сите оние чија што работа бара подолго време да стојат на нозете и на тој начин може да го спречат заморот и создавањето на проширени и опуштени вени. Заедно со Веногард капсулите го нудите и Веногелот. Која е неговата намена? Веногелот содржи патентиран екстракт од див костен и овозможува многу ефикасно да се смират сите оние симптоми кои што се јавуваат на површината, односно да го намалат отокот, да го намалат чешањето, печењето и топлината, и најдобро е да се употребуваат заедно со капсулите Веногард. На тој начин се овозможува навистина 100% ефикасно и комплетно дејство. Драги мои, сега по прв пат имате можност проблемот со оштетените, проширени и болни вени да го решите сеопфатно и суштински однатре, и тоа на 100% природен начин. Со помош на капсулите Веногард, вие ќе ги сочувате и ќе ги подобрите и здравјето и функцијата на вените, нивната цврстина и еластичност. Со Веногард ќе заборавите на болките, печењето и чешањето, ќе заборавите на уморните и тешки нозе и ќе ги спречите сите несакани и опасни компликации кои ги носи животот со проширени и воспалени вени. Не чекајте, започнете ја грижата за вашите вени веднаш. Ослободете се од тегобите и повторно уживајте во лесниот чекор и убавиот изглед на вашите нозе. Слушнете ја уште еднаш понудата која не треба да ја пропуштите. Само сега, доколку се јавите и нарачате сет од две пакувања Веногард капсули, за истата промотивна цена ќе добиете уште едно пакување гратис и сетот од две плус едно пакување гратис Веногард може да биде ваше за само 1990 денари, а најбрзите 20 јавувачи на подарок ќе добијат и едно пакување Веногел за брзо смирување на печењето, отокот и болките во нозете. Натура терапија. Здравје од природата.